Едно дете болно од мали сипаници на Клиниката за инфективни болести е во тешка состојба, а уште две деца на шесмесечна возраст на Клиниката за детски болести се на респиратор поради компликации на белите дробови, предизвикани од ова заразно заболување. На инфективната клиника вчера се регистрирани пет нови заболени од морбили, а двајца се примени на лекување. Детето е во тешка општа состојба и било невакцинирано. Второто дете е на 13-месечна возраст од Сарај, кое е невакцинирано и не посетувало градинка. На клиниката во моментов се лекуваат 22 пациенти, од кои три се возрасни и 19 се деца. Амбулантски се прегледани уште три пациенти со морбили: дете на 11-месечна возраст од Тетово, тригодишно дете од Шуто Оризари и осуммесечно бебе од Бутел. Овие деца не биле вакцинирани и не посетувале градинка, велат од Министерството за здравство. Филипче посочи дека динамиката и во текот на вчерашниот ден е вообичаена, исто како и изминатите денови. Околу четири до пет случаи со морбили се примаат на Клиниката за инфективни болести. Во детската болница во Козле, како што информира Филипче, се сместени само пациенти со грип, нема пациенти со мали сипаници. Единствена можност епидемијата од морбили да заврши што побрзо, како што вели министерот, е да продолжи трендот на вакцинација. До сега се вакцинирани над 6000 деца.